Минатата година за ново формираното езерце со тиркизна боја сместено во напуштениот рудник за мермер над селото Беловодица кај Прилеп се зборуваше многу за тоа колку има посетители, дека од сите краишта на земјава доаѓаат посетители да го видат и да уживаат во жештините разладувајки се блиско до своите места на живеење. Па годинава ги прашавме прилепчани дали ќе летуваат на мермерното езеро или ќе отпатуваат некаде. А искрено да бидам, јас го немам видено мермерното езеро. Секако е некаков тип на вид на атракција. Меѓутоа, се надевам и посакувам да излезам малку од градот за да ми недостасува и повторно да се вратам и да си го сакам Прилеп. Не знам, јас нема да посетувам мермерно езеро. Кој беше ова? Така мислам. Да. А ќе го посетиме и него, ама да летувам таму не. Така. Ама за посета ќе го посетим, мисля, ќе видиме како ќе... Може и да летуваме? Не се знае ништо. Кој е мермерно ова? Тоа што вашето што... Езерово горе? Да. Еми, шо знам та, како ќе остретат облака, вшината? Народот, тоа е. Не знам, не, јас само сум слушнала, не знам ништо. Дали е вашето? Не, немам појдено. Дали ќе одите? Па некош, мора да појдеме да видиме што се случува таму. Иако одговорите не зачудија дека многумина не знаат никаде е, а камо ли да го посетиле, сепак со нашата анкета верувам дека многумина ќе поттикнеме да отидат на ова место и да се разладат во престојниот период на жештина што следи.